Погребот на лавицата. Умрела една стара лавица, па требало да ѝ се приреди свечен погреб, како што ѝ доликувало, како за царица на животните. Лавот бил многу тажен, па и сите животни тажеле или се преправале дека тажат, за да му покажат на нивниот цар дека и ним им е многу жал. Па кога ќе рикнел лавот, и тие почнувале да завиваат на цел глас. Само еленот не бил тажен, ниту се преправал дека тажи. А и како да биде, кога лавицата му ги изела и срната и срнчето, па другите животни го пријавиле кај лавот. Кога чул лавот, бесен, наредил волците да го растргнат еленот. Но тогаш еленот му рекол на лавот: „На сон ми дојде лавицата и ми рече дека е во рајот, каде што е среќна и задоволна. Затоа лавот треба да биде среќен за неа и веќе да не тагува.“ Кога го слушнал тоа лавот, многу се израдувал, па го поштедил еленот. Тогаш престанал со тажењето, а еленот богато го наградил.